Македонските граѓани сакаат да бидат партиски активни повеќе во споредба со луѓето од регионот. Секој седми граѓанин е член на некоја политичка партија, а речиси третина од избирачите се инволвирани во политички активности во предизборни кампањи, покажува анкетата на Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања. Јован Близнаковски, кој го направил истражувањето, вели дека резултатите покажале оти во Македонија се гласа по етничка линија и дека политичките партии дома бројат најголем број членови споредбено со регионот. Главните наоди покажуваат јасно дека во Македонија многу се гласа по етничка линија, тоа е нешто што веќе го знаеме, меѓутоа со овие наоди можеме и да дојдеме и до некој пресек на тој опсег на етничко гласање. Има исклучоци од етничко гласање, меѓутоа се многу ретки и се однесуваат само на одредени политички опции. Анкетата покажала и дека е многу јасно големото незадоволство кај граѓаните од СДСМ и ДУИ, кое и постизборно е исто како и пред изборите. Тоа и доведе до пад на претходната влада. Незадоволството е многу повеќе регистрирано кај македонските граѓани, отколку кај гласачкото тело од албанската заедница во Македонија. Гласачкото тело во голема мера е незадоволно од работата на таа претходна влада од 2020 до 2024 година. Тоа незадоволство е различно по етничка линија. На пример, гледаме дека кај етничките македонци незадоволството е значително поголемо отколку тоа што е случај со етничките албанци. Така да на некој начин може да се гледа на целиот исход од изборите као некоја казна за таа претходна влада. Истражувањето покажало и дека жените и помладата генерација во Македонија не се доволно вклучени во политичките процеси и дека тоа се работи кои треба во иднина да се надминат. Инаку, анкетното истражување е спроведено на 1056 испитаници избрани по случаен избор во периодот од 25 октомври до 4 декември минатата година. Се спроведува во изминатите 25 години во регионот и пошироко, но за прв пат е направено во Македонија.